Со само 30 години, Маја Милошевска од Струга успешно раководи со семеен бизнис. Се започнало пред 10 години, кога на површина од 6 хектари почнале да одгледуваат аронија, за да од неодамна го прошират бизнисот и со насади од боровинка. Истите се ноѓаат во близина на селото Враништа Струшко, каде плодната почва дава резултати. Тогаш почнавме со 17.000 садници на аронија, со тоа што нормално почетокот има помал род, како што оди понатаму се зголемува родот. Оваа година имавме 17 тони аронија. Во моментот се насочени кон производство на органски сокови, а Маја е задолжена за продажба на производите. Таа е позитивен пример на развој на собствениот бизнис во време кога поради пандемијата со COVID-19 многу бизниси предводени од жени згаснаа. COVID кризата според статистичките податоци намалила околу 1000 субјекти кои што се раководени од жени. И оние компании кои што се уште не згаснале, повеќето размислуваат како да стигнат до плата, ако не се субвенциите од државата, или пак евентуално да ја затворат компанијата. Дисоска вели дека она што ќе биде необходно во иднина е државна помош за реструктурирање на компаниите или пронаоѓање на нови дејности со кои ќе може да се занимаваат. Бидејќи пазарот нема да остане ист ни после пандемија. Според бројките на Агенцијата за вработување, во периодот после 11. март 2020, односно во периодот на COVID-19 кризата, без работа останале 9619 жени. Од нив дури 4617 се на возраст од 30 до 49 години. Најголемиот број се од преработувачката индустрија и од трговијата на големо и мало. Но Маја ништо не ја обескрабрува, ниту пандемијата, ниту пък постојаните предизвици со кои се соочува. Нас не е во прилог тоа што произведуваме пред се здрава храна. Тоа не е она нашата предност која што ја искористуваме за време на пандемијата. За успех, вели, е потребно да се направи баланс помеѓу приватниот живот и она што го работиш. И ја радува што се повеќе жени се одлучуваат да отпочнат некаков бизнис. Ако го работиш со љубов, секогаш можеш да најдеш време и да се организираш добро. Особено во земјоделието почнуваат да се ангажираат и да се инволвираат со тоа што органското производство станува се популарно и во Македонија. Таа е со порага до сите припаднички на понежниот пол кои што имаат идеја, кои се уште се двоумат да го направат првиот чекор. Не треба никогаш да се плашиш, како и да е, мораш да успееш. Па ништо не е тешко на крајот ако се сака да се успее. Се чувствуваш како позитивен пример? За бизнис? Да. Па да, можам да кажам дека сум. Плановите на оваа млада струженка се да почне да ги освојува странските пазари, иако полекано сигурно извезува во Европа, Австралија и Канада. Од Струга, за Гласот на Америка, Мики Трајковски.